Градоначалничката Наташа Петровска го посети Средното општинско техничко училиште Ѓорги Наумов и изврши увид на завршените инфраструктурни активности во училиштето и беше информирана за постапките кои што се во тек и кои што наскоро ќе бидат реализирани. Сите знаеме дека само оваа година општината вложи во училиштата, во средните училишта 840.000 евра, а над 420.000 евра во основните училишта. Само во ово училиште имам кажано дека над 270.000 евра се вложени. Ме радува дека оно што го гледам на изведбените инфраструктурни активности покажуваат дека навистина станува збор за зафати кои што дале далеку подобра кондиција и услови за работа во самата образовна институција. Меѓутоа, уште повеќе се радувам на оно што следува, а тоа се спортските терени, кои што по примерот на предходните санирани спортски терени во две основни училишта покажуваат дека навистина ја подобруваат можноста за изведување на спортски активности во самата настава во текот на воспитно образовниот процес, меѓутоа создаваат и далеко поголем потенцијал за населението кое што гравитира околу конкретните училишта, во случајов околу Средното општинско техничко училиште Ѓорги Наумов Битола. Директорот на училиштето Владимир Роме изрази благодарност до градоначалничката Петровска за вложеното во училиштето. Кога станува збор за нашето училиште, навистина се вложени многу средства, направено е многу, комплетно е сменат ликот на училиштето. Прво започнавме со проектот и со средствата од Бугарската амбасада, кои беа во износ од 133.000 евра, со кои што е направена нова дограма, заменет е комплетно покривот на училиштето, и поставено е ново заштитно громобранско заземивање. Значи, искрена благодарност и до конзулот на Република Бугарија во нашата земја, господинот Димитар Иванов, а другите средства кои стигнаа понатаму, со кои се направени другите зафати во училиштето, се директно со заслуга на нашата градоначалничка и со средства од општината. Значи, поголеми капитални инвестиции немало до сега во училиштето, откако е тоа изградено. Оно што ќе биде најголемо, се разбира реконструкцијата на спортските терени кои се надвор во школото и кои ќе добијат оградена површина со две игралишта, ракометно и кошаркарско, опремени за ноќно спортување и ќе бидеме единствено училиште со тартан мека подлога на двата спортски терени. Значи, мислиме дека во голема мера ќе можеме да понудиме поквалитетно образование или спортски активности на нашите ученици, исто така и на граѓаните кои гравитираат во град Битола, бидејќи ќе бидат ослободени или можни да ги користат и тие, значи како можност за развивање на спортот во градот. Дополнително со околу 40.000 евра средства од општина Битола во училиштето се опремуваат 4 кабинети со најмодерна компјутерска опрема, видеобимови, смарт табли, телевизори кои ќе овозможат висококвалитетна настава, рече директорот Роме. Од другите инвестиции кои ги направивме во школото, значи комплетно ги заменивме влезните скали на школото, поставивме рулозависи во сите училници, ги поедисавме сите училници. Наскоро ќе има и тендер за поставување на ПВЦ подови во дел училниците. Имаме нова мултимедијална просторија која ќе биде во салата за состаноци, комплетно опремена за конференции и презентации. Направивме тоалет за инвалиди. Комплетно реконструиравме два службени тоалети во училиштето за вработените во истото. Значи, тоалетот за инвалиди беше услов за она што следи како уште поголем зафат во нашето училиште, а тоа е и нова фасада, енергетски фасада на самото училиште со средства од Министерство за образование и наука. Значи, со тоа ќе го заокружиме целиот циклус на реновирање на училиштето. Исто така, и спортската сала во училиштето комплетно ја саниравме. Плакетот е истружен, лакиран, означен и е во функција поставен како што личи и доликува на нашето училиште. Целокупното осветление во школото се заменува со лето осветление. Исто така е заменето осветлувањето и во спортската сала, каде што имаме комплетно заменето лед рефлекторско осветлување. Значи, прозорците исто така ги заштитивме со метални решетки, осветлување поставено околу целото училиште, на тој начин мислам дека повеќе го нема на сивило и темница која беше околу целото училиште во минатиот период. Значи, тоа се навистина големи инвестиции. Вкупно со се заедно со фасадата на училиштето, мислам дека ќе надмени пола милион евра. Околу 600.000 евра сите инвестициони зафати за време на мојот мандат, за време на мандатот на
градоначелничка на Наташа Петровска. За наставата во ковид околностите со средства од Општина Битола минатата година беа набавени 18 нови компјутери и останата дополнителна опрема.